одржување на 5 века Куманово, некаде околу 26 настани, покрај оние настани кои што се редовни настани во годишната програма. И тоа почнувајќи издавање на DVD и документарни материјали за најзначајни остварувања од областта на културата во нашиот град за сите овие 5 века. Валетска представа, Либертанго во изведба на македонска опера и балет. Балетска представа, оркестирана во стилот на Ана Каренина, во изведба исто така на македонска опера и балет. Кумановско и Куманово, од праисторија па до денес, еден цел серијал, кој што ќе даде една ретроспектива. Како тоа Куманово се разбира од како град? Музичко-сценски перформанс, повеќе уметност, изложба за живот и дело на народниот херој Христијан Тодоровски Карпуш, музичко-сценски перформанс за детска и младенска возраст, музички опус за Миодрак Божиновски Мичо, преработка на песната Куманово во срцето, кој што имаме цел да ја отпеат сите кумановски интерпретатори. Музејска летна школа, меѓународен фолклорен фестивал, мега музички хепенинг на аеродромот Еджитепе, фестивал на ново создадени шегубини песни Куде Тумба или Тумба Фест и Батко Ѓорѓе, гала оперски концерт со оркестар и солисти од македонска опера и балет, сакрални споменици во Куманово од византискиот период, Куманово Лив Вижор, театарска представа Ленче Кумановче, меѓународна археолошка конференција, изложба Пет века Куманово, изложба Куманово низ векови, ревија на етнолошки филмови, 100 години отворешто на Трајко Муфтински, документарен филм Пет векови Куманово, видео спот за позната кумановска песна Прошета се Јовка Куманово, во изведба на групата Next Time Band. Хорски композиции Кумановки од 1 до 4 во изведба на македонска опера и балет. Ретроспективна изложба за кумановска ликовна сцена и онаа што значи кумановска ликовна уметност. И повеќе проекти, помали и поголеми проекти од ликовната творешка дејност на територија на нашиот град. Со целова ова програма аплицирахме до Министерството за култура и истата за да се реализира ми се потребни некаде вкупно од 15 милиони и 220 000 денари. Сметаме на обвека на овој начин, заедно во соработка со сите културни институции во градот, ќе успееме на достоинствен начин да го представиме Куманово и да им покажеме и на граѓаните на Куманово, и на граѓаните на нашата држава, што е Куманово по Петра.